Фудбалската академија на Вардар официјално започнува со работа. Таа ќе биде место каде што ќе тренираат млади до 14 години и во моментов брои 1200 деца. Целта е да се создадат млади и надежни фудбалски кадри, од кои еден дел ќе бидат од првата екипа на Вардар, националната селекција на Македонија, како и да се пласираат на европскиот пазар. Сопственикот Сергеј Самсоненко упати голема благодарност до оние кои што помогнале да се реализира овој проект, особено до претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски, кој, како што кажа, од самиот старт дал несебична поддршка. Сакам да у скоро време низ свет не зборува само Меси или Роналдо, а да слушнеме некој Месивски или Роналдовски. Во план е и реализација на уште еден проект кој ќе опфати деца од 14 до 18 години, со кој што би се затворила целата фудбалска инфраструктура на фудбалскиот клуб Вардар. Во секторот за младински категории досега беа реализирани повеќе значајни чекори за да се модернизира клубот. Отворивме 11 регионални центри ширум Македонија и низ градот Скопје. Се реализираше развојна програма за тренажен процес, која подоцна беше синхронизирана со програмата на ФИФА и УЕФА, по која работат фудбалските академии на најеминентните клубови низ Европа. Се реализираше проектот Вардар Јуниор Лига, кој има за цел натпреварувачки систем помеѓу нашите регионални единици и центри, помеѓу сите генерации. Денеска беше поставен и камен темелник на вториот дополнителен објект, кој ќе ја надополни како целина фудбалската академија. Осветлувањето на објектот го изврши поглаварот на МПЦ господин Стефан. Објектот се простира на парцела од 14.000 метри квадратни, каде што е реализирано фудбалско игралиште со професионални стандарди, помошно фудбалско игралиште за дечиња до 10 години, објект каде се лоцирани претставништвото на фудбалскиот клуб Вардар, информативен центар на фудбалската академија, четири професионални соблекувални и предавална за теоретска настава, која по најсовремените норми и стандарди дечињата покрај тренажниот процес по програмата на ФИФА и УЕФА ќе имаат и теоретска настава. Овој проект е од суштествено значење за националните интереси на Македонија. Секое детенце кое е член на Фудбалската академија Вардар е 100% потенцијал да стане македонски репрезентативец. Социјалниот аспект од реализацијата на овој капитален објект е директниот импут кон развојот на спортот и здравите спортски навики кај младите.